По безмалку 60 години, Штип ќе добие нов мост на Брегалница. Релативно поволните временски услови во овој период од годината овозможува финалните работи да не губат од потребното темпо. 20 јануари веќе имаме создадени услови за да продолжат активностите, да се изградат крилните ѕидови, да се направат оградите на мостот, да се дотампонира и да се доасфалтира. Значи, тоа се три-четири операции кои што можат брзо да се изреализираат. Јас сум во контакт со фирмата изведувач на работите. Веднаш после овие божикни празници, новогодишни празници и после овој технолошки процес на врзување на бетонот и на бетонската плоча, тие продолжуваат со работа. Мостот е дел од капиталниот проект Обиколница вреден 1 милион евра. Оптимизмот дека времето ќе е сојузник на градежниците наложува кратење на временските рокови за предвремено завршување на изградбата. Мостот се работи со предвидената динамика и наскоро ќе биде пуштен во употреба. Без потпорни столбови, само со челичен носички лак, четвртиот мост на Брегалница е единствен од ваков вид во Македонија. Тежината е 240 тони, со должина од 60, широчина 10 метри, со две коловозни ленти и тротоари за пешаците. Мостот значително ќе ја растовари сообраќајната турканица во Штип, особено во утринските и пладневни шпицови, поврзувајќи ја индустриската зона со населбите Пребег, Баби, Сењак и Дузлак.